Денеска имавме таа можност, не само представниците на секторските комори на Сојузот на Слободански комори на Македонија, туку и на голем дел на представници кои што се практично членови на Сојузот на Слободански комори, меѓутоа се реални инвеститори не само во земја, и во странство, да имаат можност да ги видат кои се потенцијалите кои што новата индустријска зона во Куманово ги нуди, од аспект на тоа да може да се развиваат нови наши домашни македонски инвестиции. Она кое што го гледаме како голем потенцијал во зоната е низината на вистина добра, можеме да кажеме, географска поставеност. Меѓутоа исто така е можностите кои што општината, односно локалната самоуправа во Куманово и градоначалникот ги нудат, од аспект на тоа да има добро обмрежување, поврзување, инфраструктура, меѓутоа и додадената вредност која што ја нуди оваа зона, од аспект на тоа на постанување на еден квалитетен синџир на стабдување не само меѓу овие компании кои што ќе работат внатре во зоната, туку и на останатите представници од другата заедница, навистина ни дава една доза на оптимизам дека зоната ќе се развива навистина квалитетно и она која што уште многу поважно да се искористат човечките капацитети на пазарот на трудот од Куманово и да се намали вработеността, со тоа да се зголеми стандардот на граѓаните на Куманово, со тоа што ќе се обезбедат квалитетни и добро платени работни места. Има ли интерес во вашите членови зона, пријавен интерес? Да, апсолутно. Значи, на денешната седница беа присутни председателите на повеќе секторски комори, особено на Индустријската комора на Македонија, на Комората Трговска на Македонија, услужната која што го работи делот на транспорт логистика, исто така председателот на Туристичко-угостителската комора на Македонија, кои што обетунуваат навистина една импозантна бројка од повеќе илјадници и членови, кои што верувам дека истакнатиот интерес ќе го покажат на истата лицитација која што се планира за крајот овој месец.